Ова второлинковско вклучување ќе го посветиме исто така на спортот, меѓутоа во фокусот ќе ни биде кошарката како еден од најбрзо растечките спортови во светот. Меѓутоа станува збор за поточно за женската кошарка. Викендот во Битола, како што кажа ти, се одржаа финалните надпревари во Младинска лига во женска конкуренција до 12 години. Со нас денес наш денешен гостин е професионален тренер и председател на кошаркарскиот клуб Петровски. Добро утро за Кире Петровски. Добро утро, најпрво сакам да ги поздравам гледачите на Македонската радио телевизија и да им честитам прво на моите лавици, на нашите деца златни кои што ја освоија титулата точно овде во овој наш храм спортски. Да им честитам на сите гости и на сите кои возможи овој турнир да се оствари точно во Битола и титулата ни остане во Битола, општината, федерацијата и сите кои што помогнаа во реализирањето на турнирот. Така. Вие бевте во улога на организатори, на домакини. Како се справивте со тоа? Имаше ли потешкоти и како одеше организацијата? Па не е лесно да се организира, али особена чест ни представуваше и задоволство да бидеме организатори и да кажам дека сме душевно исполнети. Имаше преголем излив на емоции од страна на родители, од страна на публика, на граѓани, на битолчани, на скопјани, деца, солзи детски имаше и на победи и на порази. Искрено, и уште еднаш ми представува особена чест и задоволство што ја имав честа да го организираме овој турнир. Колку време се подготвувавте? Па, во континуитет се подготвуваме, ние работиме, да речем, 11 месеци во годината во континуитет. Годинават надпреварувавме 3 младенски екипи, 2 до 12, една машка, една женска, една 14 до женска исто, под КК Петровски. Според утврден календар пред време беа се одиграа надпреварите помеѓу 4 најдобри женски екипи овде во Битола во саботата и во неделата. Како течеа надпревари? Во саботата се одиграа двете полуфиналиња. Едното полуфинале се играше MVP кошаркарски клуб Петровски, второто полуфинале беше ЖКК Работнички против ЖКК Бадел. Победниците од саботните надпревари ги играа исто така финалињата во неделата, мало финале за трето место и големо финале за прво место. За наша среќа и задоволство ние сме шампионите. Второто место му припадна на екипата на КК Бадел и трето место освои екипата на MVP од Скопје. И двете се од Скопје. Ја понесовте титулата победник, резултатот? Победничкиот резултат? Да. Не се сеќавам точно, искрено. Организатори, домакини и победници. Да. Најважно е тоа. На теренот можеше да се забележи многу пожртвувано игра сите екипи. Што оваа победа значи за вас како тренер, за клубот, но исто така и за кошаркарките млади? Пред се представува еден мотив плюс за во Битола вакви настани да има почесто. Ние во Битола Final Four, од кога јас работам кошарка, тоа е од 2009 година е регистриран и активен клубот, се надпреварува во лигите на Кошаркарска федерација од 2013 година. Не се сеќавам да имало завршен турнир. Причините се поразлични. Не знам како да објаснам зошто тоа се случува, но би било убаво да се малку децентрализираме, да излеземе малце од нашиот главен град и мислам дека организацијскиот дел, сега тоа можеби не е, можеби пристрасно јас би кажал, можеби другите треба да кажат, организацијскиот дел и забавата и спектаклот вчера нек ни беше прекрасен настан во Битола. Каков е интересот за женската кошарка овде во Битола, зборуваме за ова? Во Битола генерално интересот за спортот во целина е супериорен, има доста интерес. Можеби имаме доста сериозна за напредок простор, почва имаме за работа. Има сегменти во кои што може да се унапредат доста работи. Пред се имаме проблеми инфраструктурни, недостиг на терени, на тренинг центри и од тука натаму веќе следствено на тоа и тешко ни е малце во делот на селективниот спорт. Кога ќе дојде момент за селектирање на деца, ние искрено немаме каде тоа да го правиме во континуитет, да речем професионално, да тренираат заедно селектираните деца 5 пати неделно плюс надпревари. Финансирањето е исто така еден добар момент за дискусија, но сметам дека не е тука за друга прилика.
Дали во Македонија женската кошарка можеме да кажеме дека се враќа во форма? Се надевам да, деца има, желба има, федерацијата тука е, ги поддржва проектите, функционира женската кошарка, со оглед на нивото кое што го имаме во моментот, ние имаме барем едно 10 години добра почва за работа. Одлично. Дали во нашата држава има можност за развој на младите спортисти, еве кога станува збор за женската кошарка, пошто тоа не е темата денес? Секако дека има можност за развој на нашите спортисти. Може би малце фокусот треба да се смени на управувањето и насоката на движењето на помошта од страна на држава и федерации. Генерално ние сме фокусирани на професионалните спортски клубови, а би требало да биде комбинирано, да развојните сектори, она што се вика производство, да му се даде поголема важност, како би имале ние македонски продукт, како Битола би играле пример за кошаркарскиот, за ракометниот, за фудбалскиот клуб, едно 30-40% од играчите да бидат домашни играчи, кои што по секој основ би биле по позитивни во смисла на емоција, во смисла на средства и би било многу по-убаво. На која скали ја оценувате сега кошарката? Генерално во државата? Тешко прашање. Резултатите сами говорат по себе. Во моментот сме сериозно на некое помене, пак ќе личам на некој ниско ниво, немаме некои добри резултати. Зборувам на национално, на професионално од прва селекција до последна селекција. Имаме доста за работа. Што е сега пред вас? Ке сте подготвувате за нешто друго? Има надпревари, турнири, следни? Конкретно за девојките, бидејќи сме денес тука, девојките следен викенд се на изборен тренинг за селекција за репрезентација, точно генерацијата, една селекција ќе биде 2011. Друга селекција е точно овие девојки кои вчера станаа шампиони 2012, 2013 и некои можеби 2014. Тоа ќе се одржи во Скопје во големата сала на спортскиот центар Кале. Па тренерите кои што се назначени за селекција таму, најдобро покажаните девојки кои што ќе ги изберат, ќе одат на кошаркарски камп развоен во Маврово, 6 дена под раководство на странски тренери и наши домашни тренери. Ни следи исто така камп кој што го организираме заедно уште со неколку клуба од Грција. Тоа ќе биде од 20 до 27 сега овој месец. И месец дена малце пауза и потоа 15 август се враќаме пак по салите. Само што да кажеме дека и кошаркарка од вашиот клуб беше прогласена за најкорисен играч на овој турнир. Точно така. Уште еднаш сакам сите девојки да ги поздравам, нашите лавици, да речем жаргонски. Јана Наумовска ни е MVP играчот на ова првенство, како најкорисен играч на целиот турнир, а и во текот на годината. Девојката е една од најмалите, точно е 2013 родена, и е со полни 10 години. Годинава детето изигра 28 надпревари, точно 2 лиги, М14, М12 и самото тоа си покажува резултати, апсолутно заслужено го доби. Наградата ја доби за MVP на турнир. Ви благодарам многу за денешното гостување и за одвоеното време. Фала и вас на честа, мило ми е што бевте тука со нас.